Свирепо убиство во Кочани. 46-годишна жена пред куќата во која живеела била брутално нападната од 59-годишен маж, при што ѝ нанел над 40 смртни убоди од кои таа починала. Убиството се случило утринава во 6 часот и 15 минути, кога жената тргнала кон работа. Според првичните сознанија, причина за нападот е изнуда на пари и закана со компромитирачки снимки, што напаѓачот се заканувал дека ќе ги објави јавно. Неофицијално, тие биле во врска, но откако се разделиле, уцените и притисокот од страна на 59-годишниот маж станале сѐ посилни. Жената и претходно пријавувала закани во полиција и јавното обвинителство. Закони за заштита на жените има, но институциите замижуваат пред ваквите случаи, алармираат од женската граѓанска организација ЕХО. Од институциите колку брзо и ефикасно ќе одговорат, уште првиот пат зависи како еден случај може да ескалира. Ве се случило убиството во раните утрински часови пред куќата, можеби е била предмет на демнење. Дали тоа било препознаено од институциите? Кога се работи за демнење, имаме сериозни проблеми, бидејќи најчесто тоа, според тоа што ние го работиме, го прават лица кои што се психички, да речеме, нестабилни, можеби. Од СВР Штип информираа дека на 16 април ТМ пријавила дека подолг период била уценувана од УР со кого била во љубовна врска, дека ќе објави компромитирачки видеа и фотографии доколку не му даде пари. Во јули и таа самата пријавила во обвинителство, но дека ја уценувал во врска со кредит и не биле со закани по нејзиниот живот и загрозување на сигурноста, брефираат од обвинителството. Убиената е мајка на три деца, а од Кочанскиот центар за социјални работи информации за сега нема, дали и тие имаат преземено било какви активности во целиот случај.